Намирници преполни со магнезиум. Магнезиумот е неопходен за вашето здравје, но експертите велат дека најдобро и најевтино е да го внесувате преку балансирана исхрана, а не преку скапи додатоци. Иако стана хит на социјалните мрежи како чудотворен лек за несоница и стрес, храната е многу подобар извор. Овој минерал е клучен за бројни функции во телото, од правилната мускулна и нервна функција, до здравјето на срцето и регулирањето на шеќерот во крвта. Нутриционистката Алма Буник за Портал истакнува дека храната богата со магнезиум ги нуди сите потребни хранливи материи без ризик од несакани ефекти. Еве листа од пет намирници кои ви го обезбедуваат целиот потребен магнезиум. Семки од тиква, ова е еден од најдобрите извори. 100 грама семки од тиква содржат дури 530 милиграми магнезиум, плус здрави масти и протеини. Јаткасти плодови, бадеми, ореви и лешници се одлични. На пример, 100 грама бадеми содржат околу 270 милиграми магнезиум. Тие се богати и со антиоксиданси и витамини. Зелен зеленчук, блитвата и спанакот се исклучително богати. Зготвената блитва може да содржи околу 80 милиграми магнезиум на 100 грама. Цели зрна, овесот, ржта и хејдата се важни извори. Овесот, на пример, содржи околу 135 милиграми магнезиум на 100 грама, а се богати и со влакна за подобро варење. Црно чоколадо. Темното чоколадо со какао помеѓу 70 и 85 проценти е одличен извор, со околу 230 милиграми на 100 грама. Уживајте умерено, бидејќи содржи и калории. Совршен ручек, највкусното пилешко и компири од Рена. Состојки. Пет компири. 800 грама пилешко филе. Две јајца. 200 милилитри павлака за готвење. 150 грама тврдо сирење. Сол, бибер и други зачини по желба. Масло за пржење. Начин на подготовка. Сварете ги компирите. Откако ќе се сварат, исечете ги по желба на кругови, коцки или кришки. Пилешкото филе исечкајте го на коцки. Пржете го во тава со малку масло околу 10 минути. Зачинете го со сол и бибер. Исечените компири ставете ги во тепсија или огноотпорен сад. Одозгора додајте го испрженото пилешко месо. Во посебен сад, изматете ги двете јајца заедно со 200 милилитри павлака за готвење. Додајте сол и бибер или други зачини и добро промешајте. Прелијте ги месото и компирите со подготвената смеса. Сето тоа посипете го со ренданото тврдо сирење, 150 грама. Се пече во загреана рерна на 200 степени Целзиусови околу 35 минути, додека сирењето не добие златно-кафеава боја.